Sils pogumno. Socialni strah ne odnese kon tebe imene in moja ta žena, sodeca ta svoj, kon tebe da odime, da ti se molime. Ti si edinstven naš spas, naša sigurnost I idnina. Koliko pati nalaže od tebe da begame, gumno naše milo, pa nije vsušnost tebe da sakame. Samo ti znaš koliko teško ni bilo, Сега имаме што ке посакаме, цел ден по улица акаме, клупите на место за старци одмарање, ги претворивме во место за собирање. Парковите на место простор за шицање, во место за заговори, правање, како и за младите другирање. Не ни е страх дека ова може да ни се врати, не сме верници кои знае какви, селско гумно. Баш тебе те имаме среда град, оти си неумно. Не прати од политиката текот, а ни платја во системот вербата. Текот цивилизацијски нас надминува, профитот балкански не наградува. Лажи, птуј, кради, дурнети се згади, како нас та насите млади. Поколенија овдешни од давни давнини, до дни денешни селско губно наше. Во нас изгубените единствената спаскија најдеш. Сите ке ги замолчиме, само тебе да ти чуеме глас. Thank you.